Revanš! Kako to moćno zvuči? Jelena, evo drugoto studio. Поминато неделниот блиц тест за нашите Martin 99 и Maja Neknešni, од страна на Мартин беше побаран реванш. Незадоволен затоа што немал време да се подготви за изненадниот тест и ги немал одговорите, Мартин сега наводно е спремен и сака да се спротивстави повторно на Maja. Виу, виу, Кирија, Кирија, дуга, ага, цак! Дали сте спремни? Да. Да. Браво, Maja! Ви посакувам среќа. Ајде. Колку дена се чека за магнетна резонанца во Македонија? Мартин? Доколку пациентот преживе, секако дека 2022 година ќе го добие својот термин. Точен одговор. Две главчиња, значи на баце две главчиња за одговором. Каде се наоѓа долно дупени, а каде горно дупени? Мартин? Горно дупени е веднаш над долно дупени, а долно дупени е под горно дупени. Да, има логика. Како го поздрави Могерини Иванов? Мартин? Здраво. Името? Maja? Не го даваме. Браво. Ке го даваме. Види го. Ти би имаш ли нешто патриотско од тебе? Како така името ќе оддаеме? Треба за Maja да навијам сега. Зошто Јанко Бачев, додека беше во Русија, не го среди увозот на македонската зелка? Каква зелка, бе? Maja? Кој ги смислува овие прашања? Немаше економски показатели за издашниот на производство. Затоа што му има ја обструирано. Кој е поубав, јас или Јацо? Мартин? Ти, Јелена, секако. Точен одговор. Ајде уште еднаш. Кој е поубав, јас или Јацо? Ти, Јеца. Јацо е најубав, бе. Јацо е најубав. Колку членови на ДУИ се дел од истрагите на СЈО? Maja? 1,3. Топ ми беше со Лила Филибовска, ало, банкарот, све смислено. Овдека со вас, три глупаци, не може да се разбереме кој е шо. На која игра мислеше Могерини кога рече играта не е завршена? Мартин? Дота 2. Па тоа не, мајсторе, Дота кој плете знае тука. Кој ќе победи во квизот денеска? Maja? Maja. Денеска победник е Martin 99. Тој денеска навистина се потрудил и го замолил изгледа камерманот да му ги каже одговорите на прашањата. И онака е место на шуја. А вие останете со вчерашни. Океј, Годо, ај сега, губете се на небе, гледам да ви е тоа. Губете се, ајде, цел ден ми го е пи***ливи материна.